Нови кадровски промени се направени на раководните позиции во преостанатите основни училишта во општина Виница, со кои директоруваа досегашните раководители. Со одлука на градоначалникот Ивица Димитров, на местото на актуелниот директор на Основното училиште Кочо Рацин во Блатец, Ванчо Михајлов, за в.д. директор е назначена Снежана Арсова. Михајлов во два мандати со ово училиште раководеше во изминатите 8 години, додека Арсова на директорското место доаѓа како повеќегодишен наставник по одделенска настава во истата образовна установа. Во Основното училиште Никола Парапунов од Драгобраште, нов в.д. директор е Мијалчо Пешов, кој претходно беше наставник по руски јазик. Тој доаѓа на местото на досегашниот раководител на училиштето Дејан Михајлов, кој повеќе од 5 години беше на оваа функција. Со оглед што сѐ уште не е комплетирана промената на раководствата во институциите што се под надлежност на локалната самоуправа на Виница, се најавува дека тоа најверојатно ќе се случи идната недела. По промената на директорите на двете основни училишта во градот и на комуналното претпријатие Солидарност, градоначалникот Димитров најави кадровски смени и на раководствата на градинката и на гимназијата Ванчо Прке.